Еве, имаме веќе во, на пример, во Радиш, односно во Подареш, таму имаме и готова и пионерска, друго имаме во Василево, таму е Симеон Џеков, во Василево е Алма Хасанова основното училиште, тука се деца од Сушево што учат, од Ангелци, Градашорци, тај дел во Фатиме. Трета ни е во Ново Село, таму работи наставникот Ристе Стојменов, порано одбуки играше за Ново Село, за Огрже Ново Село, така одбукаш љубител, наставник во школото и таму имаме деца, собираме доста деца, има од Ново Село, Ново Коњарено, Колешино, исто од Бојкарски на времето, Центри, места кои што, да. Од бојкарски населени места, села, кои што порано учествуваа во тие општинските, регионалните одбојкарски лиги. И четврта ни е во Валандово, таму работи Сашко Нунов, наш струмичанец, поранешен одбојкар на тука во Струмица, младите кадри, сега таму работи, живее во Валандово, професор по физичко физкултура во основно училиште, има и женска екипа. Еве, замолиме да почне и со машки, и со деца од училишто, од неговото основно училиште. И така и сега да видиме, не се трудиме, правиме напори да направиме и во Струмица една пионерска школа. Иако сега, знаеме, во Струмица малку потешко, мислам, али ќе пробаме така да се надеваме дека од сите тие пунктови, порано, мислам, во наредните години ќе и произлезе некој од кој ќе има корист, не само клубот Македонија Џио и градот Струмица, па и Македонија, како одбојкарска држава.